Светиот маченик Георги Кратовски е македонски светител кој денес се слави ширум земјава. Со потекло од градот Кратово, младо момче кое маченички пострада за Христовата вера, оставајќи вечна порака за Македонецот како се брани својата православна вера, својата татковина Македонија и својот македонски идентитет. 18-годишното момче Свети Ѓорги со своето жртвување не потсети на првохристијанските времиња, како се победуваа човековите страдања, како се здобива човековата храброст и како се добива последната победа на земниот живот со силна љубов и вера во Божјата вечна правда и својот народ. Граѓаните уште изутрина му одадоа почит пред иконата на светителот, молејќи го за здравје и спасение. Денеска е празник Свети Георги Кратовски, оде се у Кратово, секој кој може да оде у Кратово, кој не може, еве ја црквата, нека повелат сите кои се слободни, нека дојдат, нека посетат црквата. Секоја црква, у секој град има цркви, ако нема Кратовски, има и друга црква, друго име на црквата, тоа е најубаво. Да има мир, здравје, среќа на децата, да се школуват децата, да не ги двоат децата у школото. Те тоа е. Важно ли е да отидеме на црква? Важно е, важно е. Секогаш е важно за црквата. Кога ни е тешко, викаме Господи, а кога ни е арно, траеме, не го повикуваме Господи. Секогаш, да, и за добро и за лошо треба да се посетува црквата. Е, за Нова година нека. Денеска е Георги Кратовски. Што посакувате за народот? Се најдобро. Здравје. Здравје, живот. Прекрсти, запали свеќи и тоа. Денеска е Георги Кратовски. Што посакувате вака на народот денеска? Здравје пред се и пари, друго ништо не треба. Важно ли е да ги посетиме храмовите, да се осеќаме убаво? Па битно е. Може да се посете, зашо да не? Ќе се извидат луѓето сите еден со друг и тоа. Молитвата е еден вид лек на душата ли? Па би требало да е лек. На плоштад светителот бил запален од страна на турските владетели. Таму му ја соблекле кошулата на светителот и го турнале во оганот. Кога телото му се покрило со пликови, тие го изваделе и пакосно го прашале дали тоа е топло. Светителот им одговорил: „Верувајте ми дека ништо не чувствувам, а за вас, несреќни, готов е вечниот оган.“ Тогаш пак го фрлиле во оганот, а тој се прекрстил и силно извикнал: „Господе Исусе Христе, во Твоите раце го предавам својот дух.“ Тогаш некој од толпата го удрал со цепаница по главата и Свети Ѓорги Кратовски ја напуштил својата душа.